се измените и дополнувањата на законот за минимална плата. Ќе се обезбеди покачување на минималната плата на 12.000 денари нето износ за сите вработени. Со изгласувањето на предлог законот за материјално обезбедување на невработените лица, поради приватизацијата на предпријатијата со доминантна собственост на државата или популярно наречен закон за стечајци, ќе се овозможни материјално да се обезбедат над 3500 лица на кои им престанал работниот однос по основ на стечај, ликвидација или технолошки вишок во периодот од 1995 година заклучно со јуни, со 30 јуни 2017 година. Исто така, денеска очекуваме да биде усвоена мерката за укинување на радиодифузната такса, мерка што исто така беше дел од нашата предизборна програма.